Шумските полицајци од цела Македонија денеска ќе одржат протестен марш во Скопје, бидејќи Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство не сакало да им ги потпиши колективните договори. Бараат исто така и зголемување на платите за 30%. Шумските полицајци од Прилеп, Битола, Крушево, Ресен и Демир Хисар денеска пред да заминат на протестот во Скопје, истакнаа дека земаат премногу мали плати и немале никакви услови за работа. Основна плата на еден шумски полицаец е 16.800 денари. Значи, внатре вклучена и хранарина и патарина. Значи, наместо владата да ги унапреди условите на шумската полиција, значи, зголемување на платата, значи, давање додаток за ризик во работа, тие ја намалија, значи, платата со тоа што ги укинаа прекувремените сати. Колективниот договор кој е од 2018 година поднесен за потпишување во Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. До сега не е одговорено, одговорено е неколку пати дека ќе се потпиши, беше договорено да се потпиши и со одложен рок на примена, ама не се случи. Се пожалија и тоа дека животот постојано им е во опасност, поради тоа што ги немаат потребните средства за работа, ниту пак имале правилник како да постапуваат во одредени ситуации. Токму затоа бараат донесување на нов закон за шумската полиција. Во патрола одиме по двајца, тројца полицајци. Значи, прво не сме означени, како што реков пред малце, немаме униформи, значи, оружје старо имаме, бенефициран стаж немаме, значи, изложени сме на теренска работа. Протестниот марш низ улиците во Скопје треба да започне околу 12 часот и според најавите на шумските полицајци треба да заврши пред влада.